Наполитанките во Аеродром, чиви зум се мои. Па во моментов 200 згради се градат во Аеродром. Аеродром стана џунгла на асфалт. Па Ѓорче Петров ви кажува. 100 згради се градат. Секој ден ми се јавуваат, мењат лични карти, а еден нема да ми влезе во Карпош. Не, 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 нема да влезете на територија на Карпош, ни дете во школа, ни дете во градинка нема да влезе. Сте си купиле станови во Ѓорче, ќе си одите во Ѓорче, таму ќе си. Ако не ви направиле градинки, ќе идете ќе им чукнете на врата да ви обезбедат, да ви пратат во приватните градинки, бидејќи не ви обезбедиле простор. Нема да го завземате местото на децата од Карпош, вие да дојдете од Александрија. 1 милиметар квадратен нема зеленило во комплексот Александрија. На тогашниот градоначалник Сокол Митревски му вика: „Сокол, каде мислиш овие деца да одат во градинка, во училиште?“ „Ти не се секирај, ќе си одат у Мирче Ацев“, вика, „имаме градинки.“ Добро, сега тие од Хром сакаат у Влај да одат во школа. Како веќе одите у Влај во школа? Кај поранешен Житолук си имаа предвидено маркица и со генерален и со детален план за училиште. Што не си на направат училиште? Јас во Карпош, само основното училиште „Христијан Тодоровски“ Карпош е направено пред земјотресот. Сите се направени после земјотресот.